Засигурно брзо и прецизно полнење на плинските боци за домакинство, гостиварци повеќе не мора да патуваат надвор од градот. Во склоп на фирмата Картел од Гостивар, од неодамна функционира полнилница за плински боци преку електронска вага, единствена од ваков вид во регионот. Картел воведе и други новини во работењето, со што ги прошири услугите за граѓаните, отвори диспанзер за полнење моторни возила со плин, како и продавница за електрозаварувачки материјали. Картел постои од 1991 година, што дејноста му е челични конструкции, лесна и тешка браварија и лимарија. Сега сакаме да ви кажеме дека имаме новитети во Картел и тоа е, имаме диспанзер за полнење на плин за моторни возила и исто така имаме полнилница за полнење на боци за домакинства преку електронска вага, што сме единствени во Гостивар, значи што се наполнува преку електронската вага. Исто така имаме сега од новите што ни е продавница за електрозаварувачки материјали, електрични апарати за заварување, електроди и сите видови на жици. И исто имаме целосен асортиман за потрошен материјал за заварување, што сме единствени исто така во овој регион. Сакаме секогаш да бидеме во чекор со времето, ги следиме новитетите во нашата дејност и се трудиме да ги донесеме на услуга на нашите клиенти, велат од фирмата. Единствена цел ни беше, значи, за отварање на ова диспанзерот за плинот, да услужиме на граѓаните и со полнилницата, што сме единствени што се наполнува, значи, преку електронската вага, сакаме на овој регион да дадеме уште подобри услови на граѓаните и услуги на граѓаните. И со ова, со продавницата, значи, за електрозаварувачки материјали, што немаат никој во овој регион, значи, во Гостиварскиот регион, сакаме исто така, значи, да ги услужиме луѓето, за да не трчат на другите места да барат, сакаме да биде комплетирано, за да им олесниме на нивната работа. Полнилницата, диспанзерот и новата продавница се лоцирани во кругот на фирмата Картел на влезот во Гостивар.